Добродојдовте во моето ново видео. Денес, како што гледате, ново видео е парт 2 од мојата коса. Значи, сега е подруго за разлика од први пат што ви снимав и ви кажав дека ќе ви снимам парт 2. Значи, вчера не можев да ви снимам процедурата на косата моја, како ми ја правев, пошто имаше многу луѓе и немаше кој да ме снима вчера, и затоа го објавувам ова видео и го кажувам, го снимам денес. Реално, кога ми видеа моите, се чудовени видеа, пошто мислеа дека излезам катастрофално, уствари јас се сакам ова коса и баш сум среќен што си го направив, не сум пишман ништо, можете слободно да јадите дека сум ваков, таков и слично, што сакате можете да зборите, ама мене ми е убаво, си го правам, си правам јас како што сакам да ми биде, не живеам за другите како што ќе ми кажат и не сум ни пишман, ни никогаш не сум пишман за во мојот живот, за што имам направено на моето тело, дали косата, дали тетоважите, дали си имам испричано на нозе, на раце, значи тоа е мој живот, значи мој живот, мои правила. Друго сакам да кажам дека не знам колку ќе ми, може малку ќе ми бидам чуден, значи зависи од моето миење на косата, пошто ми зедов и шампон посебен, пошто треба посебен да имам шампон за коса, за повеќе да ми трае, како што ми имаат речено, мислам, како што ми рече фризерката, пошто не одев кај фризер, одев кај фризерка и ми објасна сите процедури за косата. Мислам дека месец макс, може месец и пол, ама јас мислам дека на секои 2-3 месеци сакам ваков да бидам, дали би било штетно на мојата коса, на факт и слично. Таму немам доволно прочитано за таа работа, али сакам да прочитам, пошто едноставно повеќе ми се отвара лицето, ми имаат речено, и со ваква фризура, за разлика од мојата обична коса како што ми е и обично влакно, пошто едноставно моето влакно се умеќа, ма малку сум сакал плав, плав и ете дојдено. Ова ми е втор пат што правам. Први пат си испарав пред 3 години, ама тогаш си испарав само горе, од страните бев истата нормалната коса како што ми беше од малку како што си имам радено. И баш сега сакав да се испарам скроз цел, да видам како ќе изреагира. Прво бавам, како што кажав во првото видео, ми вана само со фарба, после 40 минути. И беше, ајде да видиме дали ќе се успее ништо, дали ќе бидам плав. Уствари излегов светло кафејав, некако таква нека боја, специфична многу боја, или реално до негде ми стоеше, али за разлика сега од плавата, може слободно да кажете, види искрено дали ми стои или не. Ај, може да видите со вака тука ќе ви видам. И друго сакам да кажам дека вчера скоро сат и пол, два ми ја правеше, значи прво бев скроз ожолтев, значи два-три пати ми имаше намачкано со тоа од горе, се не знам точно како сега. Знам дека хидроген деветка ми имаше клавено и глата ми идеше да ја откона, пошто многу ме пржеше, ме гореше, за да добијам повеќе боја и кога ми измени фризерката и едноставно бев среќен тоа што си го направив, не сум никогаш пишман, сум многу заблагодарен што ми направи, пошто ретко многу вака да добиеш ваква боја, пошто многу е заебано кога ти треба, пошто многу пецка и гори, треба многу да бидеш трпелив и јас едвај издржав, пошто вчера рачуна во 12 нешто бев, мислам, ке 1:30 дојдов, стигнав ке фризерката, не, ке 1:30 веќе завршив јас со тоа и тоа што е тука е. И сега одиме со наредното видео кој ќе излего за брзо, затоа во кратки црта сакам да ви кажам ова, да видите и ваше мислење за првото што го снимав видео и ова второто, да видите, кажете свој мислење дали првата коса ми стои поубаво или сепак втората. Неќе многу да должам, тоа што е тука е. Толку да видео, ако ви се допадна видео, ако сакаш вакви нови, да не заборавите ставите лајк и сабскрајб, обавезно да сабскрајбните, да лајкните, нема ништо да ве кошта, тоа е само една минута работа, а многу мене ќе ми значи да стигнеме до 5000 сабскрајбери. Толку.